Уште една новина од УГД. Уште модул за електронско пријавување на кандидати за упис на нови студенти. Ова значи дека сите оние кои сакаат статус на бруцош и на Штипскиот универзитет, освен на класичниот начин за пријавување, тоа може да го направат и по електронски пат, со креирање на е-пријава од страна на кандидатот. При тоа потребно да се следат соодветни чекори кои се објаснети целосно и во соодветното упатство за користење на системот за електронско пријавување на кандидати на веб страницата на УГД. Ова е уште една од новините кои УГД ги воведува оваа година. Покрај онаа за повлекување на дисперзираните факултети во Штип. Еден поголем дел од обшествените и хуманистичките науки ќе бидат стационирани во Штип. Станува збор пред се за правниот факултет, за економскиот факултет, за филолошкиот факултет, за факултетот за образовни науки, за сите академии, кои што доминантниот дел на студиски програми, оние базични студиски програми, ќе бидат овде и со тоа ќе се создаде она кое што подолго време како универзитет го заговараме, а тоа е создавање на сериозен кампус и центар за тие обшествени хуманистички науки. Освен ова, измени ќе има и на факултетот за информатика, каде што ќе се реализира и настава на англиски јазик на прв циклус и на втор циклус. Идните академски граѓани ќе може да изберат помеѓу 12 факултети и 3 академии, а на нив се отворени околу 5300 слободни места. Првиот уписен рок на универзитетот е закажан за 15, 16 и 17 август.